За првите 100 дена од новиот мандат за општина Делчево се обезбедени нови инвестиции во висина од 110 милиони денари, кажа во својот отчет градоначалникот Горан Трајковски. Во оваа сума не се пресметани тековните инвестиции кои се однесуваат на доизградба на инфраструктурни проекти, како и реализација на проектот за водоснабдување на Делчево. Приоритет остануваат инфраструктурните проекти, за да донесеме развој, да изградиме капитални објекти кои ќе останат за генерации и генерации наши сограѓани и ќе сведочат за нашата посветеност да ги промениме работите на подобро. Во списокот на инфраструктурни инвестиции, Трајковски го потенцираше изградба на нова детска градинка во населба Расадник, втора фаза од изградба на современ градски пазар, изградба на нов водовод во село Ѕвегор и село Габрово, постапка за почеток на градежни работи на фотоволтаици и пречистителна станица за вода во село Трботивиште и изградба и асфалтирање на повеќе улици во градот и населените места. Дополнително Трајковски потенцираше и повеќе проекти поврзани со инвестиции во образованието. Средното општинско училиште Методи Митовски Брицо. Во тек се градежни работи за преадаптација на старата спортска сала во конгресна сала за потребите на училиштето. Се очекува наскоро со средства од Министерството за образование и наука да започне и санација на санитарните јазли во училиштето кои не се реновирани од неговото постоење. Општинското основно училиште Свети Климент Охридски Делчево, со овој проект се преадаптира поткровниот простор во училиштето и се пренаменува за библиотека, медијатека, простори за музичка секција и ликовна секција. Горан Трајковски по втор пат е избран за градоначалник на Делчево и ова е континуитет на неговата работа од претходниот мандат. За периодот што следи, тој најави дореализација на започнатите проекти, но и подготовка за реализација на нови кои ќе донесат подобар квалитет на животот во Делчево.